виски в наушниках. Виски and soda, виски and вода, бренди and soda, glass for me. Я решила забыть английский язык и выучить его снова. Виски and вода, виски and soda. Виски, бренди и вода. Виски и сода. Виски и вода. Виски и сода. Виски и вода. Виски и сода. Виски и вода.